Државната изборна комисија на денешната седница едногласно донесе одлука за 100% да бидат зголемени на доместоците на членовите на избирачките одбори, за 20% на членовите на обштинските изборни комисии, а здравствените работници што учествуваа во процесот да добијат по 6000 денари. Предложивме нашиот правилник што го донесовме уште во февруари да го измениме ради новонастанатата ситуација, кратките рокови кои што се соочивме со неколкупатното одложување на предвремените парламентарни избори, но и COVID ситуацијата која што сериозно можеше да влијае на здравјето пред се на гласачите, а со оглед дека станува збор за членови на изборни органи кои што учествуваат во спроведување на изборите. Таа рече дека едногласно се согласиле за надоместокот на членовите на избирачките одбори да биде зголемен за 100%, со оглед на тоа дека тие биле најдиректно изложени на контакт со гласачите и биле изложени на најголем ризик за нивното здравје. Исто така го зголемивме на доместоко за 20% на обштинските изборни комисии, заради организација, успешно спроведување на организација, морам да напоменам дека изборите беа успешно спроведени, а како резултат на тоа е и промена на овој правилник и денеска одлуката што ќе ја донесеме. Постоловска ги напомена и здравствените работници, оние што не се откажаа да бидат членови во посебни избирачки одбори, кои што беа свесни за нивната обштествена и хумана одговорност. Државната изборна комисија предвиде надомест за сите од 6000 денари.